Гледај. Ова за овој гробот ти кажувам. Аха. Овде беше чешмата и ја да рамна мало местото, излезе плочката. И го чисто, го чисто, и беше еден корен таму. Аха. Го исчистив, сега види. Менка, тоа е стреза. Стреза, менка, македонско име. Да, да, се наши овде се, нема, не, овде не се мешни гробиштата. Војч Мошен. Не, овде умрел. Умрел во година 65 години. 941. Ама умрел млада, 65 години жена. Аха. 65 години овде умрела, пишите. На албанско пишено. Аха, 65. 65 години умрела. Ама година е 941. Зашто е така? Може на време така ги пишале. Веројатно, па тогаш немало Албанија 941. Да, не е можно. Да. Не, имало, немало, ама тоа на албанско пишало. Па и на тие, на печати, така пишале напред. Не да пише 1941, пишале 941. На кратко може. Да, да, така веројатно. Ако е така како е пишено, гробот е скоро повеќе од 1000 година. Да, да. Ако е вака, не, мислам дека Да, да, веројатно има нешто. Да, да. И печати така се пишани, само кратко. Да. 941. Дека овде нема гроб ваков. Нема, тоа е, гледаш, поинаку. Ови се наши, нема. Овде прошлиот пат кога бев јас, тоа беше забраснато се. Како? Тогаш со човекот кога снимав прв пат. А, беа вака со Ти си го средил сега овде, веќе средено. Па и сега така беше. Кога дојдов ја беше полошо, ама јас го исчистив. А го исчисти? Да, бе, ја два недели овде работев, мало со овој ме помогаше. Стаев струја. Па посушив мало овде, овие багремите ги чистив. А бе, без луѓе овде, кој ќе чисти? Мајка ми, татко ми не може да работат, кој ќе работа? Да. Идем ја редовно за преображение и ако не, како ќе влезе луѓето овде? Така е. И гробиште не се гледа. Ма не се гледаш, ова беше џбуњарник овде. Да, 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 редовно така е бидено, редовно. Редовно така е бидено. Е гробиште нагоре. Таму долу нема гробиште таму. Да, да. Таму е бидена приватно место. Да. Ем вујко ми, вујко татко ми, го дарало на црквата. Таму е чисто место. Е било приватно, ама го дарал на црквата таму. И таму скокат луѓето, види. Таму сум го изброил тревата, тие. Таму стаи музика и таму скокат луѓето. Добро. Е, наместив струја да има, да свети. Да биде нешто поубо. Така е. Но да сме овде, не сме овде. Ако го оставиме ваке, абе, што побегнате? Не сакам снимување. Види таму. А, да. Све има гробишта. Како, не знам како ми кажа, непознати, не знам сега како тоа непознати. Непознати. Непознати или деца што без имиња. Немаат имиња? Да, тоа што се одма што се родени, се умрели и без имиња. Непознати, не знам како ми кажа. Ама село овде од гробишта било тоа. Ама како место од црквата и тоа таму се од црквата местото е. За црквата овде има многу земја, има. Има овде, има таму долу, таму, све има, има многу од црквата место. Вако на земја. Аха, сега после нема кој да го земе тоа. Да, некој го работа, плаќа, некој има, неќе да го работа. Неќе, вика, ваков на, неќем да го работам. Некој го работа, го плаќа. Диана не е тука. Остави го, бе, остави го, деца се, остави го. Отклучи, ајде. Диана, памет. Не ми го. Ајде. Не сакам, ме сликување. Еве се ја ги има. Овдека само тие убаите. Тие убаите, да, ајде, сам види како сами како сакате. Ој во убаите. Немојте двете играјте назад. Чекај, ова? Ла, уште нема таква. Е, тоа треба да се намести мало, гледај. Е пукнато. Треба да се мести мало. Да види нешто. Ова е стара, многу, ова, како се вика овде? Олтар. Алтар, да, алтарот е многу, многу постар од црквата овде, како кажат овде. Овој дел натаму постар од ова. Што? Види се. Добро. Едно бујче се покажува. Ево, има една дупка. Што покажува дека долу има црква уште. Црква долу, со враќа, што на времето на војската имало врата скришни. На времето на борбите, сите селјани овде близи што беа, влезеа наутра во црква. Да не ги фаќат Турците кои биле на отоманите на времето. Се крие овде, а Србите кои биле. И се влегоа сите овде да не ги најдат. Ама со врати, вратите наму. Како кажат, на друга страна биле. Старата црква. Ова е новата, биле без плочки. Плочките сега ги ставиле, овие. Има плочки долу, од камен, црни. Да. И ове не биле. Види овде сега. Ево. Види како е цртан, оригинално. Види на Исус Христос, види, се е цртан, гледа. Настаро. А, ова е убаво, да. Да. Па и таму така е видено. Све, види, ама е расипано, време по време е расипано. Да. Па имало икони овде, стари, многу стари. Ама кога се отвори донацијата, ги украдеа, ги зедоа. И алиштата од попот, ене овде. Уште има, ама се скинати. Да, од попот. Ама некој ги зеде, мало што остана. Татко ми со еден вујко, татко ми таму. Ги гледа од куќата, се гледа црквата наму. Да. И ги примети таму се, има луѓе овде. И трчат и што зема, зема, што остане, останува. И носе тогаш во Грција, ќе ги носе, тоа ги продаде. Ама овие сега се нови икони сега. Дарени од кој иде нос некој икона, некој. Убо, напред било убо, се цртано, видите. Ево што се гледа. Ево, е. Време по време сега ќе. После ќе бараме. После ќе бараме. Долу се. Земи ги. Тешки се. Тешки се. Дојди назад, назад. Овој не, овој не. Да, овој ќе ги држам ја овој. Овој ќе ги држам. Не. Иванка. Иванка со ја. Вие два сестри се? Не, сме пет. Тома. Пет. Драгица, Иванка, Карстана, Лена. Карстана, Лена га знам. Таша не га знам, баш па га знам како име, знам како, така га знам. Карстана га знам. Карстана знаеш? Да, Лена га знам. Лена памтиш? Да. Тебе не. Јас, Јаша, па ти е. Да го молиме Господа да даде. Исусе, те молиме да дадеш една невеста, ти по твојата волја. Е, па сега волјата, га знаеме волјата, волјата е по наша, ама. Да испратиш една. Овде нема по наши, да не, мама и тато не сака да го меши верата, сака по наше. Што бе, Вујче? Ми се пие вода. Вода. И мен ми се. А и овде, и дедото Мирко овде, и ќерка му не знае? Разбира. И брат ми? Разбира све што збориме ми, ама да збори, да преговори, му е тешко. Мало знае. Да. Или ќе греша. Ќе греша, видите, не може да. Да, мало знае дека овде ни школа, ни ништо, овде сме научени ваке, по дома. Да. По дома. Мало потешко е. Така, така сега. Тешко ми го, ми се направи. И да тука се исцелуваат, што се случи? Ама бидено ваков многу јак. Ваков многу јак. Оф, ај, мамо. Од тука сте? Да. Вие кој сте? Јас сум кај Постоли гостин. Како се викате вие? Тихомир Стојановски. Тихомир. Спиро. Ако да сте ми живи и здрави. Сме пријатели на Фейсбук? Е, па веројатно, да. Па да направам некоја, сакате да кажете нешто за црквава, за местово? Еми, што да кажеме сега? Вечерва е Преображење. Црквава е, знаете, од 12 век. Може понатака ќе напишеме нешто, се трудиме нешто да напишеме. Еве, се бериме, никој овде не е останат, само Андон, Донче. И две фамилии други сме заминати. Сега се бериме само еден ден на годишно. Ако со Господ напред, е така. Е, па што да правиме сега? Така. Тоа е животот. Да. Не, местото родно не влече. Собира, да, влече, така е. Ај. Така е, да сте живи, здрави и благословени. Дојде. Дојдов, се испотив пак. Од тука сте, од Ербеле? Од Ербеле. Сега сте иселени или тука живеете? Не, иселени сме. А, иселени. Каде сте сега? Во Тетово. А, во Тетово, во Тетово. Да, се до рата е. Аха. И сега доаѓате еднаш годишно, како? Када годишно идеме. Доаѓате за Преображение? Еве, 20 и кусур години ќе сме појдени таму, идеме када година. Тоа е. Добро, да сте живи и здрави. И вие да сте здрави и живи. Е, така, со Господ напред. Амин. Амин. Тоа е. Спиро Дуковски, од селово, од ова мало тука, од Паливје. Место што вика, се вика овде? Се што сакате да Тука живеете или? Не, не, во Драч. А, во Драч сте, во Драч. Да. Бев во Македонија 15 години. Се вратив во Драч пак. Па црквава е, како се пишит, е од 12 век. Овде, како јас сега читам и берам нешто, имат имено осум цркви оваа село. Две цркви се бидени горе. Две цркви се доле и две цркви овде во Локарци се викат местото, во Логој и во Селиште. Една црква, ова, само ова што е останата и една во селото, долу во селото е бидена. Се овде ми е заминавне. Потекло не знаеме ни мие. Сме стари седелци тука. Од каде се дојдени сега, тоа се знае што Тогаш луѓето се движат, се движеле, бегале, ќе направат со Турците некои, ќе се истепаат и ќе побегне цело село, да. Тие, ние сме бегале, другите иделе и така натаму. Овде први во село ние сме бидени. После другите, нашите се преселиле, други се дошле, И вака е мешано селото. И сеа крајот, што само Имате куќа тука, одите? Или не, не? Немам куќа. Немате веќе? Не, не, немам повеќе. Една куќа, две со Поповци и Голубка три. Да, пола куќа, што ви се вика, е. Толку има сега овде. Напред имаше 100, 125, толку како пише по книги, 125 православни овде, во селото. У Крчеца, како ти кажав, избегани од 900-та година, 912-та година, на Првата и Втората светска војна, имат над 20-30 куќи што се избегани од тука. И последно тоа 70-ти години, 80-ти, кога е последно? Последното сме сега по 90-та година. 90-та, 90-ти години. 90-та. Тие од 70-та година бегај за работа, некој за ова, за ова, не? Да, да, да. Беше бегање помало, а сега избега нагло. И тоа е тоа. Тоа е, да сме живи и здрави, да се среќаваме заедно убаво. Е, така. И се бериме сега за денов. И ќе се видиме и ќе прославиме денот, а и така. Е, така, добро. Ви благодарам, да сте живи и здрави. Се најубаво. Поздрав. Снима заврши не? Снимата што заврши не? Има работа добре, не, не е така. Уште? Ти не ми кажа веќе нешто. Абе, тражам број, ама не, нигде не можам да го најдам. Те ми даде, може, ја сум сигурен, ама никаде така е. И даде име, презиме, кој се живее, па и број ми даде, ама никаде така не. Од тука сте? Овие Албанец се. А, Албанец. Муслиман. А идете тука, иде во црквата? Аха. Идат и муслимани. Како му е вакавско место? Да, да. А? Вакавско место, што го му викате? По вакавско, еси. Оне, како се вика, 1913. Аха. 13-та, не 900. Еси 900, 800, 900 година црква. Се брани од држава ова. Е? Државата ли ме пратила? Не бе, сам сум ме викна, апостоли ме викна тука да дојдам. Ја ако чекам од државата ништо, од државата ништо не чекам. После ќе кажеш за црквата нешто. Како стар. А? Како постар што си овде. Тебе поем, Тебе благословим. Тебе благодарим, Господи. И молим Ти ся, Боже наш, и